Пробиштип инфраструктурно ја уредува новата индустриска зона 7.5, која се наоѓа покрај регионалниот пат Миро Барага. Деновиве интензивно се работи на пробивање и тампонирање на мали улички, кои се до вкупна должина од 800 метри. Со овој проект се опфатени неколку помали улички, поврзување помеѓу нив и две главни сообраќајници, кои што за прв пат се пробиваат во овој дел од градот. Овде веќе имаме направено нов детален урбанистички план, кој што опфаќа повеќе парцели, пред се за комерцијални објекти, меѓутоа и за лесна и незагадувачка индустрија. Рокот за завршување на работите е 6 месеци, но со оваа динамика на работа, веројатно е дека сѐ ќе се заврши многу порано во интерес на сите. Се надеваме дека со реализација целосна на овој проект инфраструктурен ќе им помогнеме многу на потенцијалните инвеститори да можат веднаш да ги изградат и да почнат со работа на нивните објекти, без разлика дали се работи за индустриски објекти или за деловно комерцијални објекти. Освен асфалтирање, проектот за уредување на новата индустриска зона за лесна и незагадувачка индустрија предвидува и поставување на водоводна и канализациона мрежа. Вредноста на проектот е 5 милиони денари, пари обезбедени од буџетот на општина Пробиштип.